Здраво. Ние сме многу креативни божјски готвачи. И еве сега со колешката пред малце почнавме некако од шала да правиме ориентална вечера. Такозвани ориентални пиперини. Еве, кажете ни повеќе нешто за Објасни. Во што се состои од ориенталната вечера? А, бе, не, повеќе да Колешката не. Ај, колегата. Поголемиот дел со сликите не ги откриваме, пошто све ова не. Добро, отприлика вака, дали има месо, риба, тоа е патентирано и заштитено и ние не го откриваме. Не, не, многу така. Добро, пошто дали сте сигурни дека ќе може да се јаде ова, пошто прв пат правите, така ни беше кажано, никој до сега вакво нешто не пробал, дури ни вие самите. А ние пробуваме први. Сте у право, ние сме многу храбри и по нашите изрази на лицето додека го јадеме ова, Дали имате ангажирано и дежурна медицинска екипа, ако фати пролив? Дека на психологија дошле 20 специјалисти, веќе треба да дежураат, специјално за нас, за мене и мојата колешка. Ако можете после слободно да не снимате, да видите колку убав израз ќе има на лицето кога ќе го Да, јас сум доказ. Да, добро, сега, да, добро, да не се украде од ред. Вас ве снима, вака не само малку, драги гледачи, вака да Јас мислам дека е Тука е ориз, а овдека е бр. Да, тоа така вас ми личи. Да, добро, ќе се вратиме во студиото повторно, тоа ќе биде у понапредна фаза. Повторно во студиото, е го специјалитетот. Моментално бррр, на крајот ми става соја сос. Мириса чудно на дрвен ориз, личи уствари као дрвен помаранџест ориз, али мириса на нешто као ориз со сенк барен со вино, нешто така. Наталија вика дека нејзиното било поарно. Еме и она се зезна сега соја сос од гора. И сега, драги гледачи, и марува стават, не ми се верува, од гора жива, као место Макдоналдс. Гарнир. Ќе си ја ропаат едно по едно. Магари. Немиена. Ќе ги спаси некоја мало, како се викаше на болеста што се фаќа од марули со проливи? Што? Не е дрско. Не мора да е сега. Него Знаете што ќе пиеме за ова прекрасно јадење? Салмонела, салмонела се викаше тоа. Прекрасно јадење, тоа би било тоа, драги гледачи, повторно. А, ако пиете млеко со ова, дрско седе, не ви бега и ќе мора да идете у малиот клозет да не го загадите нашиот. Тоа е тоа, сега за сега, драги гледачи. Драги гледачи, повторно се враќаме, еве, студиото. Овие си прават џивели со млеко. Као што споменавме претходно, не им гине пролив со рецептата, а сега ќе го снимаме нивниот израз на лицето, почнувајќи од младата куварка. А, не, не, задње, ајде, зинете. Пробајте си го тоа што го сготвивте, не се устручавајте. Па што го не ме смејте. Ајде. Ама ќе кажеш на вистински дали убаво. Лапи ќе кажеш. Да, епа веќе Ајде побрзо, више батерија ќе ми снема. Таман работа вистински да кажеме. Стариот кувар мајстор да го Ајде да видиме. Ако ќе лапне. Ми сукочи раката. Браво, браво, вкусно, браво, браво, брависимо. Како не, бе? Некако ми личи кисело и да кисело. Сега чекајте, ова за мене порцијата што ми е сега дури внатре ми стаиле скината марулка. Неизмиена. Просто неизмиена. Сакате ја да им се приклучам у На токсикологија. Ајде, не измиена, се.